Управата за јавни приходи информира дека на компаниите што не ја исплатиле јануарската плата на вработените веќе им се испратени опомени. Ако не ја исплатат во следниот период, ќе следи присилна наплата. Околу 83.000 вработени не ја добиле јануарската плата, што е значително повеќе во споредба со 25.000 лани. Не е јасно колку компании се од приватниот или јавниот сектор, ниту дали има неисплатени плати за повеќе месеци. Рокот за исплата на јануарската плата беше 15 февруари. Портпаролката на владата изјави дека по години стагнација, владата поставила нов курс за раст и економски развој, кој веќе дава резултати. Во последниот квартал на 2024 година, брутодомашниот приход на Македонија пораснал за 3,2%, а за целата година растот бил 2,8%. Клучни фактори за ова се растот во градежништвото 13,2% и во стручните, научни и технички дејности 10,6%. Особено значајно е што странските директни инвестиции достигнале рекордна сума од 1,255 милијарди евра. Владата истакна дека Македонија е на вистинскиот пат и останува посветена на поттикнување на економски раст и поддршка на бизнисите. Владата на Македонија обезбеди кредитни средства за поддршка на домашните компании, со исклучок на оние што се занимаваат со производство на алкохолни пијалоци, тутун и дејности поврзани со коцкање и казина. Право на пристап до средствата имаат сите останати компании, кои ќе плаќаат камата од 1,95%, додека каматата од 3,25% за заемот од Унгарија ќе ја покрива државата. Кредитот има 3-годишен грејс период и отплата до 15 години. Интересот од компаниите е голем, со 380 компании кои веќе покажале интерес, а побарувачката е многу поголема од достапните средства. Премиерот Мицкоски истакна дека владата е единствена која со 250 милиони евра ги поддржува компаниите за зачувување на работните места. Првата транша од околу 11 милиони евра ќе биде исплатена следната недела. Министерката за финансии, Гордана Димитриевска-Кочовска, изјави дека владата ќе ги почитува договорите постигнати меѓу синдикатите и работодавачите во врска со минималната плата. Сепак, не даде конкретен одговор на прашањето дали владата ќе субвенционира придонеси за минимална плата од 500 евра, како што бараат синдикатите. Таа истакна дека владата ќе ги поддржи сите договори што ќе ги постигнат работодавачите и работниците, но не се изјасни за ставовите дека зголемувањето на минималната плата ќе ја зголеми инфлацијата. Опозицијската СДС повторно побара зголемување на минималната плата на 500 евра и најави дека ако властите не го прифатат ова барање, тие ќе поднесат закон за зголемување. Синдикатите предупредија дека, ако нивното барање не биде исполнето, може да се организира генерален штрајк и блокади. Македонија се приклучи на единствената европска платежна област, СЕПА, што ќе им овозможи на компаниите полесен пристап до прекуграничната трговија и побрзи, поедноставни и поевтини трансфери на пари за граѓаните во земјите од СЕПА. Министерката за финансии, Гордана Димитриевска-Кочовска, истакна дека ова е дел од напорите за изградба на напредна држава и развиена економија, која ги следи светските трендови. За да се постигне ова, Министерството за финансии пристапи кон измена на Законот за платежни услуги и Законот за спречување перење пари и финансирање тероризам, за да се усогласат со европските регулативи. Инфлацијата во еврозоната во февруари се намали на 2,4%, но остана над прогнозираните 2,3%, што ги комплицира плановите на Европската централна банка за намалување на каматните стапки од 2%. Месечните ценовни притисоци достигнаа највисоко ниво во последните 10 месеци, со пораст на потрошувачките цени за 0,5% од јануари. На годишно ниво, инфлацијата на услугите остана највисока, со 3,7%, додека инфлацијата на храната, алкохол и тутун порасна од 2,3% на 2,7%. Базичната инфлација, која не вклучува енергија и услуги, се намали многу малку од 2,7% на 2,6%. Некои земји во еврозоната, како Естонија 5%, Хрватска 4,7% и Белгија 4,4% имаат повисоки стапки на инфлација. Белгија на месечно ниво забележа најголем пораст од 2,4%. Европската централна банка на состанокот на 6 март се очекува да ги намали стапките за 25 базични поени, но по март може да дојде до поделби меѓу креаторите на политиките на Европската централна банка, што ќе го направи темпото на понатамошно ублажување неизвестно. Еврото зајакна за 0,6% на 1,0465 во однос на доларот по податоците за инфлацијата, а приносите на европските обврзници се зголемија поради постојаната инфлација и зголемените очекувања за државните трошоци. На пазарите на акции, индексите Евросток 50 и германскиот DAX пораснаа, водени од одбранбените акции, кои ги поддржаа зголемените инвестиции во одбраната, како што се најави на самитот во Лондон. Словачкиот премиер, Роберт Фицо, изрази сериозни обвиненија кон Украина, тврдејќи дека половина од средствата што Европската унија ги обезбедила за помош на Украина се украдени.
Тој обвини дека голем дел од финансиската помош на Европската унија е злоупотребен и дека тој ќе ја подигне оваа тема во Европскиот совет во Брисел. Фицо нагласи дека Украина примила милиарди долари и евра од западните земји, но тврди дека значителен дел од овие средства исчезнале или биле украдени. Во изминатите години, неколку случаи на корупција ја потресоа украинската влада, а извештаите тврдат дека некои трговци со оружје го крадат оружјето обезбедено од Запад и го продаваат на црниот пазар. Украинскиот председател Володимир Зеленски, пак, неодамна изјави дека Украина не добила ни половина од средствата кои САД ги издвоиле за оружје. Розалија де Џоза, 74 годишна жена, беше пронајдена жива по речиси 24 часовна потрага откако се урна зграда од 5 ката во италијанскиот град Бари, во областа Караси. Колапсот се случил приквечер, а спасувачите, вклучувајќи пожарникари и членови на спелеолошката спасувачка служба, ја следеле трагата од мобилниот телефон на жената. Операциите на ископување беа фокусирани на локацијата каде што телефонот звонил веднаш по падот на зградата. Жената била заглавена во воздушен џеп покрај скали, веројатно обидувајќи се да избега. Спасувачите користеле специјални методи за извлекување, а имале подготвен и дефибрилатор. Де Џоза била единствена станарка во зградата, откако лани одбила да го напушти домот по прогласувањето на зградата за небезбедна. Таа е во добра здравствена состојба и се опоравува од помалите повреди.